Државата треба да контролира капацитетите кои се изградени, да превзема мерки, да го стопира производството, да казнува тамо кај што не се почитува. Тоа се механизмите кои треба да ги има држава, и ги има државата. А не да кажеме, ние сме против, ке зауставуваме патишта и така натаму. Знаете, некои многу збунувачки ситуации имаме во Македонија. Ова што се стопира да нема, да не се завршат деталните геолошки истражувања во Гевгелија е апсолутно грешка.